Значи, почитувани слушатели, како што најавив предходно, имаме гостин во студиото, тоа е Златко Петрински, наш познат фудбалски тренер, моментно е во Младинската школа на фудбалскиот клуб Победа. Предходната сезона ги водеше младинците, сега пионерите. Добар ден, добро ми дојде во нашето студио. Добре ве најдов, благодарам на поканата. Па, Европското првенство е во фокусот на вниманието. Ги следиме сите натрајари, но најмногу не интересира Македонија. Ајде да почнеме со Македонија. Денес ја очекува тежок меч со Украина. Како го видовте мечот со Австрија? Што очекувате од Украина? Мечот со Австрија не ми изненади во смисла на психолошки притисок врз нашата репрезентација. Како дебитант на европски надпревари, императивот, импресиите си го направија своето. Бевме доста во грч, ја немавме таа препознатлива игра која имавме предходниот циклус и квалификации и во Лига на нации, и моментално квалификации за светско првенство. Но не, за мене, да речем, очекувано во грч, но сепак данокот на неискуство на вакви битни турнирски надпревари може би си го стори своето. Ете, се случи да во критичен момент ги примиме тие голови, да падна концентрацијата на одредени играчи во тие моменти, каде што според мене, моје мислење, единствен начин за австриците да не пробијат беше тој начин преку центаршут и тоа им успеа, за жал. Едно искуство големо за репрезентативците и за нас како нација, сепак не е мала работа да се избори учество, но сепак треба да ни биде тоа поука, тој надпревари, веќе наредните два надпревари да одиме на повисоко ниво, ниво кое што репрезентацијата го имаше во предходниот циклус и кое ги украсеше, значи една подобра комбинаторна игра, поголема моторика, односно поголема тркачки способности од дел од играчите. Очекувам поголема трка и реков малце подобра организација на играта, кое што дефинитивно имавме проблем со австриците првиот надпревар. Рековте, психолошки притисок беше еден проблем, може би нерешлив во тој момент. Меѓутоа, што може да се преземе во таква ситуација? Вие имате искуство и од сениорскиот тим го водевте на Победа. Кога има еден многу значаен меч, што се презема во таборот, посебно од стручниот штаб? Јас мислам дека стручниот штаб има направено максимални напори и од психолошки план да ги припреми играчите. Без разлика што веќе во оваа репрезентација имаме играчи кои настапуваат во врвни европски екипи, но сепак самиот собир европско првенство, самиот настане е тежина сама по себе. Јас мислам дека беа добро психички подготвени, но таа подсвест кај поединци не може да ја контролираш и излегува на површина на самиот надпревар. Значи, од психолошка гледна точка, мислам, беа солидно подготвени играчите. Што се однесува од тактичка гледна точка, не би сакал сега сите да изиграваме стручњаци или некакви генерали после војна. Единствено нешто, како што кажа предходно, опасност на нашиот гел беше прекин играта и центар шутите. Доколку тоа го затворевме на време, но посебно вториот гол, значи, беше пресуден, мислам дека немаше да примеме гол. Ако се одеше преку играни средина, да ги затворавме центар шутите или па да одевме максимално до крајниот центар шут, видовме дека немаше реакција Велковски на вториот центар шут, остави на Димитријовски, на Колманот Кус. Тие се тие моменти кај што имаме невероятно концентрација и што за мене пресуден момент. Веќе третиот гол не го ни коментирал, една наивна ситуација од аут, испаѓање, така да мислам дека вториот гол беше пресуден за надпреварот да заврши како што заврши. Инаку, борбеноста, дали мислите да беше на ниво? Борбеноста беше на ниво, но сепак, реков, психолошки присуток не дозволи да се развија некоја игра, која имаме моментиви циклуси. Значи, имавме доста грешки во пас играта, во додавањата, избрзани додавања, неточни додавања,
имавме проблем со, со да дојдеме до таа трета зона. Значи, направивме само една изгледна шанса преку Николов, еден добар пас. Другото сето беше... И тоа беше на еден спрема еден? Да. И другото сето беше, да не речам, јалово, до 30 метри, до 16 метри од голот. Тука ни фалеше таа поголема концентрација. Имавме ситуација, идевме до, теа, до тие моменти, но, како што реков, може би самиот императив, самиот притисок, не дозволуваше играчите, да не речам, да грешат во, во, во пас, што... што играчи на тоа ниво не би требало да му се случува, кои имат, ако ги земе за пример, од поврвните европски екипи, значи, кога се иди во завршница, мора да се били максимално концентриран и точен во се. Може би тие грешки не би се случили ако беше нормална ситуација, некој нормален надпревар од квалификации, но сега на европско првенство може би се случуваат и некои неочекувани грешки. Повеќе пати се префрлуваше топката низ критична зона тука пред нашиот 16-тик, каде што ако ја освои противникот топката, веднаш се заканува и удар кон нашиот гол. Добро, добро се. Интенција скоро на сите репрезентации гледаме во светот да се игра, да се игра фудбал од, од голман. Па макар и да се сгреши, и, и доста се случуваат грешки, не само на нашата репрезентација, но интенција во модерниот фудбал да се игра од почеток. Значи, редки. Не дека има испуцување, дегажирање, се случува, да, кога си под притисок, но реков, овој денешен модерен фудбал бара игра од почеток, игра во нога, позиционна игра, демаркирање, и гледам дека сите репрезентации веќе, сите, без разлика од кој ешалон се, се трудат тоа да го, да го работат. Многу интересно сега во современиот фудбал, што го спомнавте, е, за разлика од пред 20-30 години наназад, сега и најслабата екипа не можеме да ја замислиме да играат бункер систем и така антифутбол, што се викаше порано. Добро, сега... Секој сака да, колку може во рамките на можностите да, да игра футбол. Да, но сепак... Да учествува во играта. Сегашниот футбол е со максимална дисциплина. Ово е тотален футбол, сите се бранат, сите напаѓат. Ви гледате дека и репрезентациите од трет, четврт ешалон дават максимум, но се организирани пред се во одбрана. Значи, одбраната први се средува, се мисли на одбраната, па потоа на нападот. Гледаме дека се бранат со сите 10 и на 30 метра идат, и на подобрите репрезентации му е доста тешко да пробијат. Но се дури не пробијат. После е, молце подруга, ево имавме вчера ситуација и, и, и односно пред два дена Португалија се мачеше, се мачеше, дури не проби, потоа беше се полесно. Италија вчера нешто полесно помина, навреме ја отвори репрезентацијата на... Беше со Италија, со Швейцарија? Со Швейцарија, значи навреме ја отвори, мада Швейцарија даде добар отбор. Така да, денеска, рековме, нема слаби и јаки, сите играат фудбал, сите, фудбалот е доведен до ниво на совршенство, науката е длабоко навлезена во фудбалот, така да, ситници, индивидуални квалитети, моментална форма, тактичка подготвеност, тие се фактори кои влијат на надпреварите, како ќе, каков ќе биде исходот. А во врска со овој притисок што се наметна сам по себе, бидејќи и европски шампионат е голем настан, дали може би самите фудбалери придонесува со оној сензационален резултат против Германија, по очекувањата беа подигнати некако за наша репутација? Добро, бидејќи Германија 20 години не била поразена на домашен терен. Добро, ние може би како нација така некако најнаш ни се зголемува апетитите, не само и во фудбал, и во ракомет. Одиме од крајност во крајност. Да, значи со самиот избор на европско, се ние нешто очекуваме како да биде нешто. Треба да бидеме реални, значи која нација сме, кој квалитет го имаме и до каде ни се можностите. Реков, секој откинат бод на вакви врвни екипи, репрезентации и постигнат гол е за нас огромен успех. Значи, и за репрезентацијата, за државата и за играчите кои си го подиграат рейтингот во европскиот фудбал. Така да нема, нема што тука веќе да не, да не чуди, веќе мораме да размислуваме и на резултат, не само да, да учествуваме, но сепак треба да си знаеме вистинските вредности моментални кои ше, сепак сме мала нација, изборот на играчите
тој реално, тоа е природна работа, не можеме нешто да створиме вештачко. Така да, реков, да, огромен успех е самиот пласман. Ние колку што имаме жители, толку некои држави имаат и професионални фудбалери. Тоа е точно, точно, да. Така да, самиот квантитет ќе донесе и квалитет. И во ракометот ние, кога почнавме да учествувавме од првото европско или светско првенство, долг период помина, додека ние не се избориме за некој повисок пласман. Да, значи се чекаше ете можеби некоја селекција, генерација која со свој квалитет и селектирање ќе пружи добри игри, добри резултати. Така беше и значи ова сега репрезентација во Македонија 90% младинска репрезентација која беше на европско 2017 во Полска. И реално го потврдува својот квалитет. Така да така и ракометот. Значи имавме некој вакуум простор десетина години, кога не се појави некој нови генерација кај што за жал тоа е реалноста во македонскиот спорт. Ни се случуваат вакуум простори, и со кошарката моментално сме во тој некој расчекор. Така да, таа е реалноста. Инаку, за играчи ви да кажем, еве, Пандев не ве изнадува во што и на ова возраст игра добро. И сите очекуваат секојаш од Пандев и најмногу. Добро, Пандев и играчи што во негова зрелост играле порано на или буфонго се уште го имаме како акција, значи се типичен пример за професионалност во спортот, за вложување во себе си, за пожртвуваност. Значи е еден типичен пример за младите играчи спортисти кои сакаат да успеат во кариерата, дека треба да вложуваат во себе си, да се жртвуваат. Има време за се во животот, но спортската кариера е лимитирана, така да мора тој што сака да проба да влезе во врвниот спорт, мора максимално да се вложи во себе си, значи во спортски начини, во редовно тренирање, тие работи што си ги бара модерниот спорт. Значи реков, Пандев е тој што е еден вид патока за тоа како треба да работат младите категории. Значи еден пример на да. Идниве генерации. И како карактер, и како спортист, како фудбалски талент да речам, и како човечки карактер, бидејќи имаме многу примери да фудбалски таленти со лоши карактерни особини не успеваат. И денеска модерниот фудбал ги бара и тие пред се човечки особини. Бидејќи се работи за колектив, се работи за вложување на огромни финански средства и денес никој нема да трпи деликвентско однесување и да речам однесување кое ќе го ремети колективот, сепак некој вложува, денеска реков се по прашање големи суми, така да и тие што ги даваат парите си барат резултати. Ви имате големо искуство и во младински, меѓутоа и во сениорски екипи пред се спомнавме победа, па околу капитенска улога, дали капитенот се избира со гласање подобро или пак сам се наметнува со овие квалитети што ги рековте фудбалски, човечки како личност? По принцип капитенот се раѓа. Значи едноставно тоа од Господ е даено и тој таа личност се издвојува со својот карактер. Значи, не можеш на сила да станеш капитен. Едноставно, ако немаш карактерни добри особини, самата средина ќе те исфали. Значи, не со надгласување. Ако се работи за некои личности што се со слични карактерски и лидерски способности, може би му се дава, значи, сепак тоа избор на тренерот. Дали ќе остави на колективот да изгласа, дали тренерот по своји критериуми ќе избери капитен, но горе-долу, сепак треба да се има харизма, треба да се има авторитет, треба да се има лидерски способности кои едноставно можеш да ги имаш од Бог, што се вика. И реков, не е само едноставно стави лентата на раката и како да се пишува јас сум капитен. Едноставно со преземањето на капитенската лента ти си втор тренер во екипата со авторитет, што
ги преземаш позитивните и негативните аспекти на тимот врз себе си. Каква е релацијата капитен, тренер или во овој случај селектор? Дали тука, бидејќи ако има успех, може би ќе се кажува и се веќе се кажува селекторот придонесе за тоа и тоа. Ако има неуспех, исто селекторот неуспех се припишува. Но, каква е вистинската ситуација? Дали има соработка, конкретно Ангеловски Пандев, селектор, капитен, во однос на тоа како ќе се игра, како ќе се постави, бидејќи Пандев е толку искусен, со толку авторитет на луѓе у кои сте поупатени, не им се верува дека Пандев нема некое влијание. Релацијата треба да биде и најверојатно е како татко и син, брат и брат, другар и другар. Значи, првата работа која Ангеловски си ја постави е да го врати Пандев во репрезентацијата. Значи, тоа му укажува дека го почитува максимално, го респектира и го има како десна рака во. Значи, таа е алка меѓу тимот и тренерот и стручниот штаб. Сигурен сум дека и консултациите се на потребно ниво нормално околу стил на игра, начин на игра тие работи, барем со играч со реномето на Пандев. Значи, слично и, можам да речем, да направам паралела и во ракометот со Лазаров. Значи, слични се и како карактери, како луѓе, ве гледате, уште двајцата траат во спортов по 40 години, така да, таа симбиоза меѓу, значи, зборувам на врвно ниво, симбиоза меѓу тренер и капитен мора да биде максимално отворена и заедничка. Значи, без никакви лоши намери, задни намери, бидејќи тоа веќе нема да трае многу. Сега за сега и овие резултати што ги постигна репрезентацијата се дел од таа хомогеност меѓу нив, направена во екипата со помош на тренерот, односно селекторот и капитенот. Бидејќи една алка да не се совпаја во синџирот, ќе имате проблем. Така да мислам дека имаше селектор добар потекот околу неговото враќање, односно враќањето на Пандев во репрезентација. Има мислење дека најголем квалитет, најголема вредност на оваа репрезентација е другарството, колективот, а не поединците, некои поединци. Ја имав можност да разговарам со Несторовски пред две години кога игравме финале со генерација 2002 на куп во Скопје, се начекавме, имаше репрезентацијата Собир. Значи, тоа исто да го спомена. Значи, за разлика од другите селектори, хај Ангеловски го има тоа некоја слобода, некоја почитување и другарство во екипата. Значи, нема носето во границите на нормалното. Се има некоја долна и долна горна граница, што може би спрема проценката на селекторот и спрема карактерите на овие играчи, така одлучил, гледаме дека најверојатно тоа е исправен чекор. Додека, ако имаме спротивност, ако имаме диктаторски режим, ако имаме натре премногу строгост, може би ќе беше обратно. Но сепак мислам дека Ангеловски избрал добар пристап, психолошки и педагошки, спрема играчите, за да е направи таа хармонија, бидејќи селекторот, тренерот, атмосферата е прави во екипата, тука, во окружувањето. Тој е тој. Сето што е надворешно, влијание позитивно, негативно, преку градење на таа заедничка атмосфера, да проба да го амортизира. Има 26 играчи на списокот, но сите не можат да играат, само 11 и оние резерви кои подоцна влегуваат. Па како е... Да, каков е односот сега на селекторот спрема овие на кои не им се дава шанса? Добро, со тренерска гледна точка сигурно разговара и треба да разговара. Значи, околу неговото размислување за тој надпревар, практички замисли и сите работи. И мислам дека сите играчи би го прифатиле тој начин, тој пристап на тренерот. Знаеме дека не е заедно да седиш на трибина или на клупа, но кога се работи за репрезентација и клуб или не е видно, можеш да ги почитуваш тие работи и да се трудиш со својата работа да се наметнеш, да докажеш дека заслужуваш. Да настапуваш до овој прв тим, но сепак да почитуваш одлуката на тренерот и да чекаш шанса.
Значи, тој што не влегол во игра не значи дека не е вреден, Точно. Туку согласно со тактиката, со она што е замислено за одредени надпревари, добиена доверба на одреден број на играчи, а другите може би ќе добијат и на наредниот меч. Така, значи, да се испочитува волјата на тренерот и секојаш, не, и секојаш доколку, а има такви ситуации кога некој се чувствува незадоволен, да се разговара на нормално интелектуално ниво, без испади, да ги наречам, без тензија, бидејќи ништо тоа не може да донесе добро. Имало и ќе има незадоволство, сепак ова е колективен спорт со лимитиран број на играчи и секој сака да настапи, но сепак треба да бидат задоволни со самиот повик во репрезентацијата. Не е мала работа, самото присуство, со тоа стекнуваат и искуство на самиот настан. А сега другите работи се надевам дека ќе ги разберат по-позитивно. Значи не е искуство само она што се одвива на терен, туку искуство е и самото учество во одружењето, во целиот тој настан, во и надвор од стадионот. Да, значи околу таа психолошка подготовка на спортистот и самиот настан. Значи учеството, амбиентот, режимот на живот и однесување. Сето тоа е дел од искуството што не може секој да си го приушти. Така да реков треба да бидат на некој начин и задоволни што учествуваат на таков настан. И тоа искуство да му биде поттик понатаму и во клубовите и на секој нареден повик на репрезентација да дават се што поголем максимум. Навивачи се толку среќни што како навивачи се таму во Букурешт, а да не разговараме за овие што се земени на 20 на списокот од 26 мина. Да, да, да. За секој случај позитивно искуство ќе биде за сите. Имаме на наше задоволство и прилепчани во репетација. Тука е Марија Радески, кој е на тој список. Тука е Еджан Алиовски, кој е еден од поизнагнатите поединци, да, како прилепчане. Но и Илија Несторовски, кој не настапува, но мислам дека вие можете да ни кажете нешто повеќе за Илија Несторовски, бидејќи сте го тренирале. Да, има можност да те и во секој случај и чест тоа што постигна во кариерата да стигне до репрезентативен дрес. Работеме во победа, која беше во тие кадетски категории, пионерско, кадетски, младински, негде скоро 3 сезони. Значи, на која возраст беше тогаш Несторовски? 14, 15, 16 години, значи во еден период каде што најсуптилен период во развојот на фудбалерот, во тој пубертетски период, каде што треба да го средиш карактерно детето, да го насочиш на прав пат. Значи, Илија беше темпераментен од секогаш, но имаше харизма вродено, лидерство во него. Знаеше секогаш да ги, и кога не оди, да ги охрабри со играчите. Тогаш имавме едно искуство, ќе го кажам, со Хоризонт Турново, игравме полуфинали за Купово Турново, губевме на полувреме 0-2. Значи, едноставно, самиот тој му одржа една мотивацијски говор на полувреме и свртивме над преврат воде на полувреме 3-2. Се работи за кадетска или младинска? Кадетска категорија, значи генерација 90-91, 2007 година. Значи, на полувреме, второ полувреме го свртивме над преврат со 3 гола. Заврши 3-3, потоа во Прилеп победивме, игравме финале 2007 со Слогана. Но сакам да го кажам како, значи, како пример со тоа што го кажав и претходно, значи вродено лидерство. Значи не е насила наметнато. Значи харизма, лидерски способности, организаторски способности, желба секогаш да се победи противникот, тага после пораз, знаеш и да се расплачи. Така да имаше предиспозиции да за ова денеска што е. Ете и порано беше потоа земени во прв тим. Се даде шанса, сега знаеме како течеше неговата кариера. Дали од почетокот беше во нападот? Да, од секојаш беше во тој напаѓачки дел на екипата. И беше еден од најдобрите стрелци во тие млади категории. Една година мислам дека беше и најдобар стрелец. Но имавте подоцна проблем, да речам, во наводници, бидејќи ви го земаа во синерскиот тим.
Dobro. Ili pak neko se slučuvaše za 3-4 dana da odigra 3 nadprevari i za kadeti, i za mladici, i za sinori. Dobro, sepak našata работа je na trenerite u mladi kategoriji da ponudime što poveći igrati za prvtim. Ne možemo se zadovoljime samo se rezultati u mladi kategoriji. Sepak prioritet je prvtim. I tuka nema nećem, mora tako da bili. Bileći mladite kategorije se samo skalilo prema gore. Ne možemo da ostanimo na jedna skala. To je tako i sveko što misli da je punjaku se zgreši ili ovo zabluda. Znači, sveko što treba da im bili čest, koga ti uspejme od mlade kategorije su jedan ili dva ranga preskokniti da bili povikan u prvtim, pa makar i da trenira. Znači, imamo i svega u ovoj situaciji, imamo nekoliko igrači u ovim od mladite kategorije koji i nastapuvat i trenirat su prvtim. To već tako već i su Nestorovski. I to je sepak celuta na rabotata u mladi kategoriji. За Несторовски, за мене еден најзначајен момент е неговото доаѓање во Металург во Скопје. Се чинеше дека тој се враќа наназад во кариерата, дури и таму и немаше некоја значителна минутажа и може би имаше дојде до тој момент да ја прекине кариерата. Толку млад во Металург, но се случи пресвет. Дали тоа зборува за неговите човечки квалитети? Значи, како ше реков, упорен. Значи, во животот и во спортот и во футболот некој треба и да се вратиш еден чекор назад. Шо викаме да земеш залет. Може би тоа беше пресудно. После тоа со тој трансфер во Интер запречи да едноставно да експлодира. Така да, едноставно така треба да биде и реков, не може се да оди секојаш се да биде патот Розов до успехот, обично трлив е патот до успехот, не е Розов, ниту еден спортист лесно не стане врвен спортист, така да тие препреки, тие успони и падови се составен дел од животот и од спортски, од живот на луѓето. Оно е битно кога ќе паднеш да се пробаш да станеш брзо и да одиш према врвот, така да мислам дека успеа Несторовски. А ако не се падне, некој не може и да се стане. Точно. Сега моментално што работите, рековме дека сте во младинската школа на Победа. Да, значи покрај професионалната врска како професор, односно наставник по физичко и здравствено образование, во клубот сум веќе 18 години, работам, значи завршив со младинската категорија, сега сум со пионерската категорија, генерација 2005-та, сега сме, така да речем, почнахме во некој предсезонски тренажен процес околу подобрување на моторичките способности и од негде на почетокот на јули ќе почнеме со нормални подготовки. Се надевам, се уште немаме значи конкретни датуми кога почеток на првенството. Работата во младите категории на Победа е добро организирана, имаме квалитетни деца, репрезентативци, потенцијални репрезентативци, првотимци. Така да доколку би се средил клубот уште на повисоко ниво во смисла на првиот тим, доколку во блиски днина го добија своето место во МАК футболот, мислам дека и мотивацијата на децата ќе биде уште на поголемо ниво. Предходното првенство, дали се доврши, што стана со предходното првенство, имаше некои проблеми во врска со протоколите? Двете првенства не се доврши, и минатото со почетокот на пандемијата, и ова не се доврши. За жал, имавме, реков, ајде резултатите може би се во втор план во млади категории, но сепак добри се за еден психолошки стимул. Имавме значи генерации кои се бореа за прво место, две генерации, но со самиот прекин на првенството тоа е, значи не можеме ништо да направиме тоа. Но сепак реков што добро е што даваме потенцијални првотимци од младиве категории, веќе пробуваат и прволигашки екипи да ги врбуваат, да не ги украдат, така речи. Има доста заинтересирани екипи од врвот на МАК футболот, но да се надеваме дека желбата да се остане во Прилеп и да се заигра за Победа, ќе преовладува. Знаеме дека сите сакат да успеат и на повисоко ниво, но мислам дека добро е преди тука да се успее, па да се бара нешто надвор. Од ваше во богато искуство долгогодишно тренерско, дали може да се
prepoznaje neko dete ušte od najmali od najmala возраст koje trenira tamo, da li može da se prepoznaje neko jedan reprezentativec što će stane golema zvezda po svojot talent, po svojot odnesuvanje? Веќе е позната реторика дека талентот е 5%. Сето на таму е максимална работа. Да, може да го запазите како талент веднаш со самото гледање на детето, но не значи дека неговиот пат према врвниот спорт ќе биде готов. Значи, многу фактори влијат, посебно децата кога влегуваат во тој пубертетски период, таа промена физиолошка и карактерна и особини, тие се моменти каде што може би да се прекрши спортистот од надарен талент па до изгубен талент. Така да, секојаш треба, реков, упорност како карактер да се добија, да биде правилно насочуван од тренерите. Сепак, во работата со млади категории, педагошкиот аспект е број еден, па потоа идат фудбалските работи. Ако тоа го нема еден тренер, ако да се посвети како педагог, како родител, ќе биде тешко многу. Значи, не можеме да бараме резултат и некакви врвни способности на деца од 8, 10, 12, 14 години, 15, значи, она што се бара на Запад до 16 години да се игра фудбалот, да се игра од задоволство срце, да не се гушат децата премногу со тактика и со резултат. Така да, сепак, за еден комплетен спортист, како што реков, најбитните работи се карактерните црти на личноста и потоа да се надогради со фудбалскиот талент. Ако тоа го изгубиме кај детето млади категории, ако му правиме притисок за резултат, тогаш ќе го изгубиме детето за брзо време. Какви се сегашните генерации во споредба со поранешните? Многу поинакви. За жал, и моменталната ситуација со фудбалот во градов може би така делува. Значи, немаме стабилен прволигаш каде што со своето постоење како прволигаш ќе наметни амбиции на децата да останат тука. Сега уште не почнат и, така да се изрезам, барат нешто надвор. Така да реков, мора да се среди клубот, да се донесе до ниво кој што е препознатливо во мак фудбалот. Значи, мора победа да биде прволигаш. Организацијски мора да се подобри многу за да биде се понатаму полесно. Ние работиме во млади категории, но децата барат да заминат. Уште не дојде ни до првти. И така да, реков, кога беше победа во прва лига, кога играше во Европа, и баш овие генерации на Несторовски, тие генерации сакаат да останат и да играат тука. Тоа беше предизвик за нив. Сега е малку... Победа беше сон. Сега се малку амбициите поинакви, критериумите и на родителите поинакви, до неја момент дори клубот не застане на здрави нозе, дори не се промовира во стабилен прволигаш, че имаме проблем со одлив на млади деца од градот. Јас го паметам времето кога сите сака да облечат дрес да носат од победа, навивачки дрес и како навивачи, а не да не зборувам како играчи или пак на автомобилите, оние знаменца. Исто како сега што сакаат од Реал Мадрид и големите клубови. Треба да се. Значи, победа беше... Треба сите структури, значи, во градот да работат за доброто на клубот. Да се тренат настрана сите дневно политички активности и такви работи. Само така може и да заживее градот на спортски план. Во една прилика со вас разговаров на тема мали голчиња, колку денешни генерации играат по игралишта. За жал и тој уличен фудбал го нема. А тоа е многу битен. Што е базата. Се помалку го има. Модерниот начин на живот, информатичката технологија, сето тоа се взема замав. Е, сега ние сме тука како спортски работници и клубовите да го афирмираме. Значи, во ракометот
клубскиот ракомет, репрезентативниот ракомет, оддели популација што сака да се занимава со ракомет. Сега да се надеваме дека овој успех на репрезентацијата ќе направи стимул да има што повеќе деца да се запишуваат во фудбалските школи. Не е битно дали се во победа или во приватни школи. Не е битно, нека има деца, нека тренираат. Значи од квантитетот да се добие квалитет. Нормално, така. Значи се надевам дека успехот на репрезентацијата со самиот пласман на европско ќе придонесе да се зголеми интересот за фудбалот. Дали децата се дисциплинирани сега овие генерации, дали го почитуваат тренерот како тренер, како авторитет? Значи, мораш да почитуваш за да биш почитуван. Оно што го реков, значи, тој педагошки аспект ке тренерот мора да излегува на површина. Ако покажеш ароганција, непочитување и омаловажување на личноста, на детето, тоа е многу осетлива личност, ќе налетеш на исто таква реакција од детето. Значи сега се овие деца малце поинтровертни, поотворени, за разлика од претходните генерации, кај што може малце попатрихално беа воспитувани нивните родители, реков, самиот начин на живот го прави тоа што го прави и затоа мора ние да се адаптираме на тоа. Питен е односот кон децата, речникот кој го употребува тренерот? Битен, значи, битен е, но да не биде да се купува симпатија ке детето. И тука се прави грешка. Значи, искреност е едно. Значи, да се види, да дадеш до знање на детето дека ти си искрен во неговите намери, да знае до кај е неговиот лимит на односот со тебе и твојот однос према него. Значи, детето да биде, да му се даде на важност на неговата личност, да не биде маргинализиран, па и да не е квалитетен, да не е талент, да не биде едноставно маргинализиран, да му се кажи со најнормално, значи најкултурно, најинтелектуално неговото место во екипата или дали е тој за тој спорт или не е, но сето тоа да биде најпедагошко кажено, да не биде со ароганција, со маловажување и разни навредни зборови, така да тоа не е добро. А имало такви случаи сигурно? Имало, да, но тоа е сепак до личностите и на тренерите и се да тоа сепак. Не можеме тука ништо. Сите сме различни, сите сме по различно предодредени. Спомнате предходно дека некои поединци веќе ги барат некои клубови од други градови. Па каква е состојба со клубот? Дали лесно тие можат да заминат има или има некакви договори? Не е во мој домен тоа да го одговарам. До сегашна практика што мислам дека клубот со нормално финансиско обештетување би ги пуштил со по пропис што викаме, но мислам и дека клубот последен случај што имавме успеа да задржи еден од тие играчи, се договори со родител да остане клубот, така да успеавме да го задржиме. За разлика од еден млад играч што има 15 години, успеа Шкенди да ни го земи, не успеавме да го задржиме детето. Кој е тој играч? Зани Незифовски. Кога замина тој? Лани. И то... Значи уште е млад играч. На 15 години, стварно со екстра капацитет, веќе стана... Која позиција игра? Централен напаѓач. Значи, играше во овие генерации, за две генерации постари. Значи, децето се избруси во победа, се наметна и се заинтересира шампионот на Македонија, веќе е репрезентативец, игра за генерација постари, но тоа е тоа, нема наслед. Но, Петрески, колку и да е негативно кога заминува од победа, сепак за вас како тренер е една убава сатисфакција дека тоа дете кај вас тренирало и некој го побарал, а не некој случајно туку шампионот на Македонија, односно Шкендија, која последните 10 години е еден гигант како фудбалски клуб. Сепак за тренер, значи јас не работев со него, колегата работеше. Без разлика, сепак останува недоизработена програма или недоизработена работа. Сепак добро е кога со некој играч дојдеш до максимално ниво, но сепак рековме тие се моменти не можеме да ги вратиме. Вие имате обврски, па разговорот
иако би сакал јас и до 12 часа да траје, меѓутоа мораме да го привршуваме, нели? Па ајде да се вратиме пак на европското првенство. Денес ќе играат Македонија и Украина. Кои други репрезентации вака ви се допадна и кои се најсериозни кандидати според вас значи, за првото место? Искрено од обврски приватни, мам таму немав можност сите репрезентации да ги следам, конкретно не следам Белгија што сакав да ја следам, сега наредно коло ќе пробам да се надевам дека ќе следам. Од мој, да речем, фаворити или тие што ми оставија впечаток, меѓу тие трие и Белгија, мислам, па е впечаток од предходни циклус. Значи, она што го видов, Франција е веќе зрела и Италија. И Белгија тука. Спрема мене, спрема моји размислувања од тие три екипи и репрезентации би излегол шампионот европски. Не треба да ги занемариме и другите, нормално моменти се, фудбалски моменти, се влијае, но од првиот круг, она, јас мона гледна течка што ме го видов, мислам дека, како што реков, едно од тие три репрезентации би била европски шампион. А од овие што се понеуспешни по први две кола, тука Турција, што ќе кажете за Турција? Турција разочарување за мене. Моментално. Толку голема држава и фудбалска нација. Па тоа е сега. Моменти се, како што реков. Ете, може би форма на играчи, знаеме во ова пандемиска година многу дисбаланси се случија во општеството, така и во фудбалот, прекини, позитивни играчи, пад на форма, одложени првенства и сето тоа влие кај репрезентативците. Така да, може би тоа е една од главните фактори за ете, проблем кај некои репрезентации. И самото не учество, и самото учество со без публика, сепак друг е моментот кога играш пред публика, друг е кога пред празни трибини. Ете, некои репрезентации може би ќе потфрлат, некои ќе изненадат, може би од втор план да ги очекуваме некој да му ги замрсат сметките, како Чешка и Словачка да влезат од втор план некого да за му ги замрстат сметките на некои од фаворитите спрема тоа што видовме, така да може би да очекуваме изненадување. И да завршиме пак со Македонија, значи во 15 часот Украина Македонија, што да очекуваме тука? Психолошки надпревар уште потешок, да се остане или не, да се биде или не. Пак тука притисокот сега... Дали сега да... се наметнува резултатот. Првиот надпревар беше императив од учество, сега е резултат. Мора да се надминат себе си, мора таа психолошка бариера да е тргнат од главата. Максимум дека ќе дават, тоа сме сигурни сите. Сега пак ќе речем некои индивидуални грешки што ги направивме да не ги повториме. Се надевам дека сигурен сум дека е анализирано на противникот до најситни детали. Верувам дека играчите ќе го остават срцето на терен. Резултат не е благодарен да се коментира секој кога се работи за домашна наша репрезентација. Сакаме навивачки да настапиме, ќе биде многу тешко. Сепак и со нерешен резултат ја би бил задоволен. Во една прилика која победа гостуваше во Романија, тоа е речата да. Сега веќе 2000-та година. Ръководството на победа тогаш беа тројца Хаджилистески, покојниот сега Забрчанец и Марен Стојковски Манта. И тогаш имаше еден психолошки момент, притисок на победа, бидејќи играше со Унитатеа на неизин терен. Унитатеа, знаеме и романскиот фудбал каде. Но пред надпреварот јас случајно присуствував на еден разговор со фудбалерите, каде што им се обратија и им рекоја и 10-0 да изгубите, ништо никој нема да ви забележи, играјте онолку како што знаете. И ете ти одигра 1-1. Така. Сепак се тие психолошки моменти, но друго е клубскиот фудбал, друго е репрезентативниот фудбал, тежината е друга. Овие играчи, реков, настапуваат сите во врвни европски екипи и мора да го тој товар што го имаат на грбот да го носат максимално. Реков, многу оправдување не треба да имаме. Сепак сме на европско и така да се однесуваме. Петрински, ви благодарам за гостувањето.
па до крајот на Европското првенство да се видиме може би уште еднаш. Благодарам. Обврските ви дозволат. Благодарам на поканата, било ми беше, добро поразговаравме. Се надевам дека пак ќе се видиме. Благодарам. Благодарам.